Прилеп доби центар за менаџирање на дебелината, прв од ваков тип во овој дел на државата. Центарот е сместен во здравствениот дом, а пациентите тука ќе може да дојдат со упат од матичен лекар преку Мој термин. Моментално, 65% од возрасното население во Македонија има прекумерна телесна тежина, а над 30% од возрасните живеат со дебелината како хронична болест. Дебелината е причина за појавување на дијабет, висок крвен притисок и многу други срцеви заболувања. Како коморбидитет се јавува во многу болести, кај многу пациенти, и тоа го забележавме и тоа ни беше предизвик за да го отвориме овој центар. Дебелината го има скоро во сите болести и го нарушува квалитетот на живеење, работоспособноста кај луѓето. Го отвараме овој центар за менаџирање на дебелината. Пациентите ќе се дијагностицираат, ќе се прават лабораториски анализи со помош на апаратот InBody, ќе се одредува телесната дистрибуција на масно ткиво, односно распределбата на масти, како и присутната мускулна маса. Потоа ќе се направат лабораториски анализи, ќе се врши едукација на пациентите околу начинот на исхрана, промена на животните навики, физичката активност, како и ќе се препорачува соодветен третман, дали тоа ќе биде промени во исхраната, начинот на исхрана, физичка активност, или пак ќе се препорачува фармаколошка терапија, ќе зависи од профилот на самиот пациент. Целта е навремено препознавање на дебелината како хронична болест и навремено реагирање да не се случи пациентот да добие други болести. Да се подигне свеста не само кај населението, него и кај нас, здравствените работници, дека со вакви центри ние ќе му придадеме значајност на оваа хронична болест. Зашто, на жалост, и ние сѐ уште не ја препишуваме, односно не ја поставуваме дијагнозата за дебелина E66. Ваквите центри за менаџирање на дебелината се идентификуваат како центри за, нели, рано дијагностицирање, современ и навремен третман, менаџирање и превенција на компликации. Научното здружение за дебелина ОБЕМ има активна кампања низ целата држава во моментов насловена Кругот на поддршка, чија што цел е запознавање на граѓаните со дебелината како болест и навремена реакција за истата.